Делење 26. Образование и култура е вечерва во фокус на Агенда 35, во време кога токму образовните реформи кај нас една од најактуелните теми. Го анализираме новиот концепт предложен од Министерството за образование и наука, а правиме и споредби со тоа каква е состојбата со образованието низ Европа. Останете со нас. Во Агенда 35 ке гледате катастрофалните резултати на македонските основци и средношколци на меѓународните тестирања се основа за потребите од реформата на образованието. Дали новата концепција ќе ги мотивира учениците и ќе ги приближи до знаењата на врсниците од светот? Зборуваме со директорката на Државниот испитен центар Елизабета Наумовска. Со Адријана Исахи Палоши, веде директор на Центарот за стручно образование и обука, разговараме за актуелниот процес на унапредување на средното стручно образование и негово адаптирање кон потребите на бизнис секторот. Интервју со професорката Елизабета Секирарска. Останете со нас. Со речиси 100 поени помалку од просекот во земјите од ОЕЦД по читање и математика и околу 70 поени помалку од просекот по природни науки, македонските средношколци имаат најлоши резултати на меѓународното тестирање PISA. Тоа значи дека учениците не знаат практично да го применат стекнатото знаење. Овие резултати, што се добиени од тестирањето во 2018 година, се подобри од претходното тестирање во 2015, но и натаму далеку зад просекот. Постари, но исто така лоши се и резултатите на основците на меѓународното тестирање за напредок во читање со разбирање PIRLS. Четвртооделенците при последното тестирање во 2006 година не покажале никаков напредок споредено со 2001 година. Надлежните институции, вклучително и Државниот испитен центар, се надеваат дека преку обоки, пробни тестирања и во крајна линија реформа на образованието може да се променат резултатите на меѓународните тестирања. Директорката на Државниот испитен центар верува дека нашите средношколци може да се доближат до знаењето на своите врсници од светот. Може би проблемот е во нивната мотивација, колку се тие мотивирани, реално и целосно да ги пополнат тие тестови при меѓународно тестирање, кои траат неколку часови, а од друга страна не носат никакви последици за ученикот. Значи, пониска оценка или повисока не се земаат во предвид. Доаѓам од средно училиште и знам дека учениците едноставно прашуваат дали ова за оценка и ако не, ги прескокнуваат прашањата без да вложат напор, а верувам дека ќе можат тоа да го направат, точно да ги одговорат тие прашања. Од анализите на резултатите од тестирањето на учениците во основното образование се покажало дека оние, кои макар и една година посетувале градинка, имаат подобри резултати, вели Наумовска. Затоа многу е важно да се јакнат сите сегменти на образованието, и предшколското и основното, што понатаму води кон поголем развој на учениците во средно училиште. Но не се само учениците кои треба да бидат мотивирани. Тука се и наставниците, кои исто така треба да се надоградуваат. Исто така, мотивацијата на наставниците, нивните предходни добиени стручни квалификации и обуки што ги добиваат или не ги добиваат, многу зависи од тоа какви резултати ќе покажат нивните ученици. Со таа цел, со Бирото за развој на образование договараме да се изготви еден план, односно програма за обуки на наставниците за подрачје кои нив им се потребни. Од методолошки аспект, од аспект за работа со посебни категории на ученици, значи талентирани ученици, ученици со дополнителни потреби. Резултатите од меѓународните тестирања ја покажуваат насоката во која треба да се движат реформите, а токму новата концепција за основно образование, која предизвика силни негативни критики од стручната јавност, е базирана на потребите за промени во образовните програми и модели, кои треба да донесат подобри резултати и дома и во странство, смета Наумовска. Новата концепција нуди можност, значи уште од најрана возраст, учениците да бидат прво, според препораките на ОЕЦД, подолго во училиште, бидејќи како држава сме оценети дека имаме дека учениците помалку часови посветуваат во училиште. На ваков начин, преку задолжителни предмети, па изборни предмети,
многу повеќе вон школски активности, вон наставни активности како проектни активности, ќе се отвори училиштето за тие деца да бидат поприсутни во училиште, меѓутоа преку игра, соработка, работа на разни заеднички проекти, ќе ги социализира уште повеќе како деца, меѓутоа во рамките на таа игра тие ќе учат, ќе бидат социјални типови, од една страна, а од друга страна ќе стекнуваат практични знаења и вештини. Според Наумовска, времето за подготовка на новите наставни програми и планови е доволно за концепцијата да стартува од прво и од четврто оделение новата учебна година, а се останато ќе се менува постепено. Со ова концепција се предвидува наставникот да може да бара самиот да истражува и да креира и нови наставни материјали. Значи дава поголема ширина кои наставни материјали Бирото за развој на образование сега има најголем предизвик да побрзо ги изготви тие наставни програми, секако не само советниците, туку во соработка, во најголем дел во соработка со наставниците, практичари. Имаме ние навистина, ви тврдам, многу квалитетен наставен кадар, посебно во одделенска настава, кои можат да дадат активен придонес. Но пред спроведување на новата концепција и мерење дали ќе се постигнат подобри резултати, оваа пролет македонските ученици повторно ќе треба да го покажат знаењето на меѓународните тестирања. Вкупно 4000 ученици во четврто оделение од 150 училишта во периодот од април до мај ќе одговараат на задачи за јазична литература и писменост. 3000 средношколци од 50 училишта пак ќе бидат дел од пробното тестирање ПИСА, кој за прв пат ќе се одвива електронски во 2022 година. Најавените реформи во образованието предизвика бурни реакции во јавноста кои полека се смируваат, иако се уште има поделени мислења како тие треба да бидат спроведени. Најмногу нејасноти имаше околу спојувањето на предметите, што беше погрешно протолкувано дека некои од нив, како например историја, повеќе нема да се изучуваат. Но како се одвиваат дебатите со сите засегнати страни, идејата околу реформите станува појасна, содржините ќе се интегрираат, нема да се укинат. Со новата концепција, целта е да се напушти стариот пристап на фактографското учење и да се поттикнат учениците да решаваат проблеми и критички да размислуваат. Според истражувањата на ОЕЦД и УНИЦЕФ, учениците во нашата држава добиваат околу 900 часа помалку настава и усвојуваат основни вештини за читање со разбирање и одземање под просечното глобално ниво. Со новиот концепт, предвидено е учениците да научат да учат, да имаат личен развој и да го искористат својот потенцијал преку изборни и воннаставни предмети. Како општество, согласни сме дека образовниот процес треба да се менува, имајќи ги предвид содржините кои се изучуваат, начинот на кој тоа се прави, преоптовареноста на материјалот, како и слабите резултати на меѓународните тестирања. Министерката за образование Мила Царовска во неодамнешното интервју за Агенда 35 истакна дека бидејќи базата на образованието е основното образование, од тука ќе започнат и реформите, а новата концепција на учење треба да започне 2021-2022 година. Таа ќе се однесува на основно образование, ќе почне во прво оделение, конечните одлуки еве сега ќе расчистуваме како дилеми, ама прво оделение и шесто оделение и сукцесивно ќе се додава година по година, затоа што не може да прекратите, ќе се појават недостатоци во системот. Ова е долгорочен процес, нема потреба од брзање, важно е квалитетно да ја воведеме и да сите се согласат дека ова е правата патека. Идејата на реформата е да имаме подолг период и престој во училиште на учениците, но не само во клупа, туку и други активности кои што во моментов можеби си ги дозволуваат само поситуираните семејства, затоа што може да платат дополнителен спорт, дополнително, да речеме, кодирање, дополнителен странски јазик. Сето тоа треба да биде дел од училиштето, ако сакаме да дадеме еднаква шанса на секој ученик. Така да подолг престој во училиште, помалку предмети и повеќе интерактивност помеѓу учениците и наставниците и учениците. Во однос на моделот се анализирале повеќе земји, но според Царовска, потребно е да имаме автентичен македонски национален образовен систем.
многу земји се анализира, околу 10 земји, се направи комбинација од словенски модел и од финскиот модел и од естонскиот модел и навистина тука мислам дека создаваме еден наш национален македонски образовен систем кој што ни е значено да го чувствуваме како наш, затоа што образованието треба да биде национална гордост ако сакаме да имаме развој понатаму. Суштината на промените ќе биде и во пристапот на наставниците кон учениците, при што е предвидено да имаат поголем позитивен импакт кон знаењето на децата и да се мотивираат на различни начини. Дел од експертите сметаат дека со реформите ќе се даде можност да се врати изгубеното реноме на наставничката професија, а наставниците повторно да бидат добри примери за нивните ученици. По дебатите со засегнатите страни изминатиот период, работната група го подготвува финалниот документ во кој треба да ги содржи реформите. Документот се основа на однапред определени национални стандарди за компетенции што треба да ги стекнат учениците, а тие се јазична писменост, користење други јазици, математика, природни науки и технологија, дигитална писменост, личен и социјален развој, демократска култура и граѓанство, предприемништво и уметничко изразување, култура и мултикултура. Во овие национални стандарди се вградени клучните компетенции за доживотното учење, опфатени во препораките на Советот на Европската комисија и препораките кои произлегуваат од меѓународни студии, со цел да го подобрат квалитетот на образованието во земјите членки. Професорке Секирарска, добро вечер, ви благодарам што сте дел од нашата емисија. Како што знаете, денеска зборуваме за образованието и за потребата од реформи. Таму актуелна тема е концептот нов, кој што Министерството за образование и наука го понуди. Различни мислења и коментари слушаме во јавноста. Она што нас не интересира пред се е потребата од промени. Знаеме дека ситуацијата досега не е солидна, има разни забелешки за нивото на квалитет на македонското образование. Мислите ли дека воопшто има потреба и простор од некакви промени? Значи, прво, оно што е сигурно, и досега сум зборувала и пишувала многу нова тема, и многу мои колеги го делат истиот став. Факт е дека образованието веќе долго време има сериозни проблеми и реформските зафати се секако потребни. Значи, тоа е прво нешто што треба да се расчисти и да се изговори како императив. Значи, знаеме дека образованието како една специфична суштествена општествена сфера не е статичен феномен. Таа секогаш мора да ги следи промените само по себе. Значи, времето оди напред, мора да одиме во чекор со реформските зафати, промените што се случуваат на глобално ниво, нели? Тоа секако, а внатрешно гледано свртени према себе, многуте проблеми кои низ годините се манифестираа се секако показател, индикатор дека нешто треба да се менува. Тоа сигурно. Реформите се многу потребни. Настрана забелешките и коментарите и негативните реакции за самиот концепт и содржината, од каде тој страф од промени? Затоа што гледаме дека многумина и ваши колеги, луѓе кои што сте внатре во образовниот процес, сметаат дека не е сега време за вакви реформи. Така. Па знаете како, причините за евидентниот отпор се и бројни и разновидни. Пак ќе кажам, факт е дека нешто што многу време е на некој начин занемарувано или поставувано на маргините како нашето образование, на некој начин поприми облик на некоја комфортна зона каде што нештата се работат така како што се работеле со години и ние не би ништо да менуваме. Независно што зборам глобално. Независно од тоа што индикаторите го покажуваат она најболното, дека, како што кажа, промените мора да се случат. Ги разбирам и стравовите. Јас работам во средно, промените се во моментов се однесуваат на основно образование. Ги разбирам колегите, сигурно ги оправдувам и со право. Се плашат за собствена екзистенција, тоа прво. Лично сметам, тоа сум го рекла многу пати до сега, дека заради слабиот проток на благовремени информации, на една да не речам кампања, меѓутоа по-отворена, по-транспарентна објава што во основа се случува, со самото тоа се остави простор за многу шпекулации. Се изнаслушавме, се изначитавме овој периоди како наставници, како родители, се нешто, нели? Не би го коментирала тоа затоа што искрено малце ми е болно, затоа што мислам дека фелата не би требало да си го дозволи, да си ја дозволи таквата реакција ако не е сигурна во тоа што го зборува.
Тоа прво. Многу се крена прашина. Прво, недостатокот на информации, како што кажав, прецизно, точно што ќе се случува. Второ, навикнатоста да се мириме со состојбите такви какви што се и покрај тоа што знаеме дека бараат промени. Комфорна зона е комфорна зона, нели? Тука малце се покажа непрофесионалноста затоа што секој кој работи со деца мора да знае и мора да не плашејќи се за себе толку колку што да се плаши за децата, затоа што ние сме наставници заради децата, не заради себе. Мислам, прво треба таа ментална матрица на секој наставник да се промени. Пак ќе кажам, образованието е менлива сфера и мора да се трансформира постојано. Независно дали тоа мене ќе ме загрози или не. Не едноставно не велам, ќе останам без часови, така? Тоа е битно екзистенцијално прашање. Сега е прашањето дали на сите оние толкави објаснувања, дека да речеме спојувањето на предмети, 2-3 во 1, дали навистина значи намалување на фондот на часови, дали навистина луѓето ќе останат без часови. Се отворија многу прашања. Сеопфатното сексуално образование, например, кое ќе се сложите со мене, се доведе до ниво на вулгаризирање, воопшто, без потреба, затоа што никој воопшто не знае како ќе се изучува, ама сите знаат дека не го сакаат тоа. Сакам да кажам, многу работи кои се непознаница, практично, доведоа до тоа да реакциите бидат и бурни, и оправдани, и неоправдани. Ве разбирам. Значи, вашата забелешка се однесува на недостигот на посеопфатна комуникацијска стратегија со јавноста, каде што сите овие недоумици би биле расчистени и разјаснети. И за вашите колеги, значи за луѓето што сте внатре, и за воопшто родителите, учениците и така натаму. Да, мислам дека тоа беше првиот посериозен пропуст. Затоа што се стекна впечаток дека некако се вметнува на брзинка реформата. Нешто што го гледавме и во деценијата наназад, па нели реагиравме така како што реагиравме. Некако како да не прашува никој. Единствено што во целата ситуација, ќе кажам отворено, мене искрено и ме охрабрува и ме радува. Мислам дека за прв пат се отворени независно од сите пропусти, кои се евидентни, нели? И на кои уште ќе треба да се работи. Мислам дека е оставен простор за комуникација сепак со фелата. Вклучени се експерти, работни групи, имаше отворена можност да сите забелешки и од фелата и од засегнатите страни, родителите и било кој има интерес да даде свое мислење за овој проблем. Ми се чини до 20 март ли беше, 20 февруари, не се сеќавам точно, можеше по мејл да се пратат нели сите забелешки отворено директно до МОН. Сакам да кажам дека на некој начин има консултација со базата. Дали е доволна или не е друго прашање. Дали е задоцнета или не е пак друго прашање. Меѓутоа, за прв пат мислам дека некој нас не прашува. Општиот впечаток очигледно не кореспондира со вистинската ситуација на терен и на што се случува. Повторно веројатно од недостигот од таа комуникацијска стратегија. Вие сте долги години во образовниот процес, што според вас е клучен проблем? Знаеме дека на многу нивоа и широка е темата, меѓутоа каде вие би ги посочиле оние најголеми дупки во нашето образование? Да, образованието за жал има многу дупки, да ги наречам кратери по сите образовни нивоа, низ годините. Не е тоа од сега. Многу време оваа сфера која треба да биде високо позиционирана е за жал маргинализирана. Многу време. Најголемите пропусти се случуваа во еден период пред 10 години, кои можеби по мене искрено продуцираа едни модели на однесување во кои, да речем, ништо не мора кога е образованието во прашање. Има, почнувајќи од тој период, и предходно, сигурно, напластени се проблемите, да не се сега фокусираме само на еден период, меѓутоа факт е дека тоа е така. Да речеме екстерното тестирање, кој се воведе во еден таков период. И кое по мене, за тоа секогаш сум зборувала, и така и до ден денеска стојам на тоа. Беше навистина една алатка за, да кажам, за уништување на генерации. Цели генерации се протнуваа низ образование. Да не зборам за единиците во свидетелство, тоа се генерации на деца кои научија дека не мора да се учи, затоа што има други модели на снаоѓање. Дигнитетот и авторитетот на професорот беше ставен тогаш под знак прашање. Тоа се истите овие луѓе кои сега се бунат, затоа што нели се уште се чувствува така. Понатаму Кембридж програмата, тоа е исто така еден кратер
длабок, кој се уште обстојува во основното образование и за кој јас секогаш тврдам дека се уште не разбирам зошто не се тргне. Затоа што последиците ги гледаме, после кои ќе дојдат децата во средно. А професорите во високо образование го гледат тоа како последица кога средношколците ќе отидат на повисоките образовни нивоа. И сите се пренесува низ целиот образовен процес на ученикот. Така, сите ја бараме вината надолу, после по хиерархија, каде е проблемот? Значи, има многу проблеми кои се напластени. Обемните наставни програми, многуте часови за децата во основно оделение, во основно училиште, например. Не може едно дете од второ или трето оделение да има концентрација, да има 4-5 часа да седи на училиште. Значи, прво почнувајќи од тука. Тука му се, во основното училиште, детето сваќа што е училишниот простор и после го доживува како дел од својот живот. И јас го наследам во средно, кога на него му е веќе сеедно. Ма ништо не научило да учи, него и него сака училишниот простор. Него доживува како она што ние го викаме училиштето е вториот дом, напротив. Него му е товар. Ова во конкретно би сакала и со тоа да го издвојам, моменталната ситуација, ковид состојбата. Сите знаеме како се одвива наставата и сите многу се трудиме да на децата им овозможиме најбезболно да го надминеме сите овој период. Меѓутоа сите знаеме колкави се проблемите. И веројатно вие го читате тоа, па се уклучуваат, па не се уклучуваат, па не знам, некако сосема поинаку го сваќаат тоа. Лично сметам дека сите овие кратери низ образовните нивоа да не постоеле, довербата меѓу учениците и нас би била многу поголема. Не е проблемот во онлайн наставата. Па сега сите викаат онлайн наставата е виновна. Не, тоа е само форма на комуникација. Ги извади на површина проблемите кои што секако постоја. Точно, само ги вади на површина проблемите кои не е таа виновна. Тоа е формат кој побогу 21 век сме. Луѓето функционираат со електронските алатки. Работат од дома сите, цели факултети се учат децата и научуваат преку овие алатки. Ние се соочуваме со проблем да не учат децата, ама не учеле и порано, затоа не учат сега. Разбирате? Не е работата на далечина проблем. Бас ова што вие го викате, проблемите, бројните проблеми со кои се соочувале, со кои созревале и раснеле низ своето основно и средношколско образование и подоцна низ факултетот, само е рефлексија на нивното однесување. Проблемите се навистина големи, да не зборам за наставните програми, например, во средно, кои се некомпатибилни со барањата на... Јас работам во средно стручно училиште. Па многу добро знам тоа, често пати сум го кажала, дека стручните предмети, ги работиме стручните предмети по наставни програми кои што не се соодветни со барањата на пазарот на трудот. А ние сме стручно училиште. Ако детето учи, например, сметководство 3 години, условно зборувам, во економско-правна и трговска струка, нели би требало за тие 3 години, кога ќе заврши, средно да умее да води сметководство на фирма. Ама не умеа тоа да го прават. Благодарение на тоа што многу се теоретизира во рамките на наставата, а малку се практицира тоа што е научено. Па затоа после одат на курс за сметководство и стануваат сметководители. Точно, да отворат еден аспект за стручното образование кој што толку во емисијава го имаме опфатено преку друг еден прилог. На крај само ќе ве прашам колку е важна политичката волја да се остави овој процес надвор од партиите и политиката, значи да се остави на професионалците, без разлика дали тоа доаѓа од аспект на некаков диктат од власта или од аспект на некаква саботажа од страна на опозицијските војни. Значи, колку е важно да се деполитизира или департизира целиот овој процес, затоа што реално овој процес што ќе треба да трае. Значи, не се решава ниту во еден мандат, ниту треба да се препише на дадена партија или политика. Тоа за жал е уште еден од кратерите, меѓу другото, во сите овие години. Многу пати сум кажала до сега и тоа за мене е на некој начин азбука во образованието, затоа што поради изостанувањето на таквото нешто ни се случува ова што се случува. Образованието, знаете, би била многу посреќна сфера доколку повеќе би разговарале за образовните политики, наместо за политиката во образованието. Тоа постојано го кажувам, затоа што ако критериум да се вработиш е политика, тука почнува проблемот. Разбирате? Ако критериумот да влезеш во работна група која што ќе треба да работи на наставните програми е политиката, тоа е проблемот 2.
Јас можеби сум член на партија, не сум. Мислам, не ме интересира нито една, зборувам фигуративно. Ако сум, тоа мене не треба да ми биде пропусница да работам на нешто што е суштествено прашање за сферата на која припаѓам. Ниту пречка. Точно, таму треба да работат професионалци, луѓето кои знаат како тоа се прави. Затоа имаме проблем. Тогаш кога ќе се тргнат рацете на политиката од образованието, мислам дека нештата ќе тргнат во подобра насока. До тогаш ќе се мачиме, ќе ги броиме кратерите, ќе чекаме подобри времиња, ентузијастичните професори кои не се предаваат, меѓу кои, ќе кажам се, покрај сите маки и проблеми се вклучувам и себе си, нема да се откажуваат секако. И ќе го даваат и понатаму својот придонес да излеземе од овој ќорсокак. Тешко е, на моменти личи безнадежно, меѓутоа учителот е учител затоа што оптимист, инаку не би бил. Така да верувам во подобри времиња, сигурно. Ви благодарам многу за разговорот, ќе го следиме и процесот и ќе бидеме секако во контакт. Ви благодарам. Во тек е широка јавна дебата која што се одвива под слоганот Учи паметно, работи стручно, чија што главна цел е да се актуализира значењето на средното стручно образование во нашата земја, но и да се креира уписна политика за следната година која ќе биде по мерка на бизнис секторот. Денеска разговараме со директорката на Центарот за стручно образование и обука, господја Ардијана Исахи Палоши. Господја Палоши, која е улогата на Центарот за стручно образование и обука во овој процес кој што е во тек? Центарот за стручно образование и обука, како надлежна институција за унапредување и развој на стручното образование во Република Северна Македонија, изминатиот период работеше на реформа на програмските документи во стручното образование, како тие од 3-годишно, така и програмите во 4-годишно стручно образование. Имено се направи широка анализа, функционална анализа, во која што беа вклучени над 100 компании кои што го искажуваа своето барање, со што се детектираа потребните занимања во 53 квалификации. Значи, се изработија квалификација, а потоа наставни планови и програми. Се со цел, значи, оваа анализа, овие програмски документи се направија се со цел да се ислуша гласот на компаниите и да се креираат квалификации по мерка на компаниите. Но, само со изготвување на програмските документи не може да се каже дека ние сме направиле кадри, сме продуцирале кадри согласно потребите на пазарот на трудот, затоа што сите овие квалификации треба да се понудат на регион каде што има соодветна компанија која што понатаму ќе го апсолвира тој кадар. Или пак ќе излезе во пресред на училиштата за да биде партнер во креирање на тој кадар, примајќи ги тие ученици да реализираат практична обука во компаниите. Затоа, сега, ова е продолжение на реформата која што се направи со програмските документи. Кампањата Учи паметно и работи стручно има за цел на регионално и на локално ниво да ги слуша потребите на компаниите и согласно потребите на компаниите да понуди квалификации. Согласно тоа што ние го реализираме овие денови, се гледа дека компаниите доста отворено ги покажуваат своите барања. Имено работата на Центарот, односно улогата на Центарот во целата оваа приказна е да види дали квалификациите кои што ги нуди образовниот систем се тие кои што ги бараат компаниите на регионално и на локално ниво, и доколку се истите да ги понуди со описната политика во училиштата каде што односно училиштата од тој регион каде што се компаниите, во случај да компаниите искажуваат потреба дека тие квалификации треба да се надополнуваат со некое друго занимање, Центарот ќе излезе во пресред да помогне во надополнување на квалификацијата со ново занимање или пак ќе даде насоки како најдобро да се имплементира таа квалификација. И во третиот случај имаме случаеви каде што компаниите искажуваат потреба од сосем нова квалификација, каде што Центарот ќе пристапи кон изготвување, односно поддршка во изготвување на нови програмски документи, за да може таа квалификација да се имплементира или реализира во рамките на училиштето и компанијата.
До сега се одржаа повеќе јавни дебати ширум земјава во која што се опфатија голем број на компании. Може ли да ни кажете какви се првичните реакции на компаниите и какво е нивното расположение и подготвеност да станат на вистина активен партнер во процесот на актуализирање на средното стручно образование во нашата земја? Во текот на овие средби задоволува присуството на представниците од компаниите. Се гледа една позитивна енергија од страна на компаниите. Во текот на средбите се даваат сугестии, коментари. Значи, одиме кон позитивна енергија, гледаме позитивна енергија од страна на компаниите за да помогнат во процесот на креирање на компетентни кадри со вештини кои што може директно да се вклучат на пазарот на трудот. Во текот на овие средби, значи, освен што се даваат сугестии и се мотивираат компаниите од страна на други компании кои што веќе го изоделе процесот, односно веќе примаат или абсолвираат ученици за реализација на практична обука. Но секако дека компаниите не се доволно спремни затоа што секако треба да исполнуваат и некои услови. Малку се информирани во делот на тоа кои услови треба да ги исполнат, а имено се работи за обучен кадар за примање на ученици на практична обука, односно во секоја компанија која што треба да приме ученици на практична обука, треба во своите редови да има ментор, кој што ќе биде задолжен за водење на ученикот во текот на реализација на практичната обука. И тој процес е лесен, ние им кажуваме на компаниите дека тој процес е лесен, оди преку Стопанска комора, а обучувачи се представници од Центарот за стручно образование и таа обука е кратка, се однесува на стручно-дидактичка и методичка обука за лицата кои што веќе работат во компании. За дуалното образование слушаме веќе неколку години и тоа главно се врзува барем досега со странските инвеститори во нашата земја. Како стручно лице, дали може да ни објасните кои се всушност клучните придобивки од дуалното образование, кои се клучните заклучоци и лекции научени од овој тип на средно стручно образование и дали истите може да се пресликаат и во останатите сегменти? Развиените европски земји имаат и развиен систем на дуално образование. Странските инвеститори, водејќи се од практиката нивна во нивните земји, значи свесни се дека за да имаат стручен кадар, треба да вложат нивен капитал, ресурси и човечки, и енергија, и време. И тоа го направија. За да добијат стручен кадар, значи они стана партнери на образовните институции во креирање на стручниот кадар. Тоа се случи со отварањето на дуалните паралелки, во кои што значи компаниите, странските компании инвестира, а образовните институции беа отворени, како Министерството за образование, така и Центарот за стручно образование, во креирање на програмски документи и овозможување на услови преку отварање на паралелките. Плодовите од овој вид на образование веќе ги гледаме, значи имаме прва генерација која што веќе се вработи во тие компании и придобивките од дуалното образование не се само дека учениците го учат процесот на работа, туку има поголеми придобивки. Во смисла, учениците од рано нозе се запознаваат со структурата, организацијската поставеност на една компанија, безбедноста и здравието, кодексот на однесување, стануваат позрели за да може да се справат со предизвиците на животот, значи понатаму. Фактички, уште од мали нозе они гледаат како дише една работна организација. Кога велиме дуално образование, ние не мислиме само на странски инвестиции и паралелен систем во училиште и компанија странска. Дуалното образование може да го примениме и во наши компании. Значи, нашите компании кои што имаат добра развојна нивна стратегија и знаат што после неколку години, какви ресурси нив им треба, човечки ресурси поште неколку години, можат слободно да бидат партнери во креирање на стручен кадар, да се обратат до образовните институции и во тој случај, значи доколку
барањето на тој кадар нормално е издржан и добро аргументиран, ние ќе постапиме кон креирање на програми, ќе отвориме паралелки дуални, кои што понатаму ќе може да се апсолвираат од самата компанија. Учи паметно, работи стручно, веќе е при крај, еден голем караван кој што ја опфати целата земја. Кои се лично вашите очекувања и очекувањата на вашата институција за ефектите кои што се очекуваат од оваа една широка јавна дебата во која се вклучени локалните самоуправи, Министерството за образование и наука и бизнис секторот во Македонија? Значи, очекувањата од оваа јавна дебата се дека ќе се подигне свеста дека стручното образование и креирањето на стручни кадри не е одговорност само на образовните институции, туку е одговорност и на компаниите. Не може да имаме и да креираме стручни кадри без практична обука. И доколку практичната обука се реализира во компании, само тогаш може да имаме стручен кадар кој што е според потребите на пазарот на трудот. Затоа, јас очекувам дека овој вид на јавна дебата ќе стане пракса во наредните години, но не на централно ниво, туку на регионално ниво. И уписот за секоја година во стручното образование, односно конкурсот за наредната учебна година, секоја година ќе се креира по реализација на вакви јавни дебати, по слушање на компаниите за каков кадар и креирање на уписната политика по мерка на потребите на пазарот на трудот. Затоа ги охрабрувам сите компании да се вклучат во процесот на креирање на стручното образование, затоа што доколку креираме стручно образование заедно и образовните институции и бизнис заедницата, ќе имаме подобра економија во нашата држава. Во Луксембург во 1953 година под име Европско училиште формирано е прво училиште за потребите на децата на вработените во институциите на Европската заедница за јаглен и челик, претходник на денешната Европска унија. Од тогаш до денеска 13 европски училишта се отворени во 6 држави членки на ЕУ, во кои се образуваат деца од различна националност и со различен мајчин јазик. Европските училишта се официјални образовни установи, заеднички контролирани од владите на државите членки на ЕУ, со правен статус на јавни институции. Буџетот на овие училишта се обезбедува со уплати од државите членки на ЕУ и други приходи. Системот на образование во европските училишта, по кој учат децата на вработените во институциите на ЕУ, е организиран преку 2 години рано образование за деца на возраст од 4 и 5 години, потоа 5 години основно образование за деца од 6 до 10 години и 7 години средно образование за деца на возраст од 11 до 18 години. Во основното образование, кое децата го започнуваат на 6 годишна возраст и трае 5 години, фокусот е на мајчиниот јазик, математика и прв странски јазик, и тие покриваат повеќе од 50% од времето планирано за настава. Покрај овие 3 предмети, во основно образование се изучува и уметност, музичко и физичко образование, откривање на светот, религија, етика, како и европски часови, каде децата од различни националности соработуваат на одредена активност. Во прво и второ оделение, учениците во училиште неделно се на настава 25 часа и 30 минути, од кои 3 часа и 30 минути се наменети за рекреативни активности. Од трето до пето оделение, децата на настава поменуваат 27 часа и 15 минути, од кои 2 часа и 30 минути се за рекреација. Кога се работи пак за средно образование, учениците кои учат во Европско училиште вообичаено започнуваат кога ќе наполнат 11 години, откако успешно ќе го завршат основното образование. 7-годишното средно образование е така организирано да 3 години учениците следат општа програма и тој период е познат како циклус на наблюдување. Најголем дел од предметите се следат на мајчин јазик. Потоа следуваат 2 циклуси од по 2 години, и тоа циклус предориентација и циклус на ориентација. За сите години средно образование задолжителни предмети се мајчин јазик, странски јазик, најчесто англиски, француски или германски јазик, математика, историја, географија, етика, религија и физичко образование. Има и предмети кои се задолжителни по одредени години,
Па така задолжителни предмети од 1 до 3 година на средно образование се и уметност и музичко образование, од 1 до 5 година трет странски јазик и природни науки, физика, хемија и биологија, вообичаено комбинирани во првите 3 години. По 6 и 7 година од средно образование задолжителни предмети се филозофија и еден предмет од природни науки. Покрај задолжителните предмети, учениците во средно образование имаат и изборни предмети, и тоа информатичко-комуникацијски технологии и латински јазик во 3 година, како и економија, музичко или 4 и 5 странски јазик од 4 до 7 година на средно образование. Учениците кои учат по системот на основно или средно образование, Европско училиште, редовно се оценуваат, а извештаи се подготвуваат 3 или 4 пати годишно. Оценувањето се базира на покажаната работа на час и тестирање, а до 3 година средно образование или до 13 годишна возраст, учениците немаат формално оценување. Учењето е најважна цел на училиштата. Според меѓународните студии, вклучувањето на физички вежби во училишниот ден може да има позитивен ефект на многу предуслови за учење, како што се когнитивните способности, концентрацијата, однесувањето и задоволството на учениците. Позитивните ефекти од физичките активности се очигледни и во текот на училишниот ден тие не ги попречуваат резултатите од учење. Токму образовниот систем на Финска, кој по квалитет и резултатите кои ги дава, се наоѓа на самиот врв на светските рангирања за образование, преку иновативната образовна програма Училиште во движење, дава нова перспектива на учењето, помалку седење, повеќе активно учење, вежби за време на одморите и мотивирање одење на училиште со користење на сопствено тело, односно со велосипед или пешачење. Програмата Училиште во движење за прв пат е воведена во 2010 година во 45 основни и средни училишта во Финска, а денеска дури 90% или над 2100 училишта ја имплементираат. Целта на националната програма е да обезбеди финските ученици да бидат физички активни во текот на училишниот ден, односно секој ученик на возраст до 15 години, дневно да има физичка активност од 1 час. Според наставниот персонал, зголемената физичка активност на учениците придонесува кон мирна и пријатна околина за учење. Но што меѓу другото специфично вклучува програмата Училиште во движење? Подолги паузи помеѓу часовите за време на кои во училишната зграда или надвор во училишниот двор, учениците, така наречени активатори, ги предводат своите соученици во извршување на најразлични физички активности. За време на паузите учениците може да користат фризби, јажиња за скокање, диаболо, чинии за жонглирање, ластик за играње, кулахоп, топки за фудбал, кошарка или одбојка и друга опрема, која е сместена во специјални кутии во ходниците на училиштата. Секое дете може да вежба на вратило, кое е поставено најчесто на влезната врата или пак внатре во училница. На подот во ходниците во училиштата се исцртани најразлични шаблони за скокање и подскокнување, а некои од зидовите се претворени во вештачки карпи, на кои учениците може да се пробаат во спортско качување. За време на часовите се спроведува учење поддржано со методи базирани на активности, например прикажување на збир на 2 броја со помош на физички вежби или со помош на тепалка за инсекти. Половина од време траењето на секој наставен час, учениците наместо на столче треба да седат на топка за пилатес или да стојат и користат стоечки клупи. За време на часовите, без разлика дали е мајчин јазик или математика, дозволено е прекинување на наставата и кратки паузи. Тоа не е поради некои немирни ученици, туку поради однапред планирани и одобрени вежби за физичка активност. Програмата Училиште во движење вклучува и многу други училишни и вонучилишни физички активности, во кои се вклучени и наставниот персонал и родителите. Оваа иновативна програма е финансирана од страна на Финското Министерство за образование и култура, а ја спроведуваат Бордот за образование во партнерство со локалните власти и агенции. Во периодот 2015-2018 година, Училиште во движење е клучен проект во областа знаење и образование во програмата на владата на Финска. Следната недела се гледаме повторно со многу актуелна и важна тема – корупцијата и борбата против криминалот. Останете со програмите на Македонската телевизија и со Агенда 35.